Пред се сакам да му се заблагодариме на градоначалникот на општина Струмица за добиената донација, за добиена донација со проектот во партнерство со општина Струмица и општина Петрич, Република Бугарија, преку ИПА програмата за прекогранична соработка со Република Бугарија. Основна цел на проектот е да се спречи и ублажат последиците од природни катастрофи предизвикани од човекот во прекограничниот регион на Струмица и Петрич. Донираната опрема се состои од теренско возило кое е зад нас, Toyota Hilux, кое е со резервоар за вода, ако може да се, со резервоар кој служи за гаснење на шумски пожари и за повисоките делови од градот, каде што се тесни улици, каде што е непристапачно местото. Возилото располага со моторна пумпа и резервоар од 400 литри, носивост на 400 литри вода. Друга донирана опрема е моторниот чамец, кој е со носивост за пет луѓе. Имаме агрегат за напојување на електрична енергија со јачина од 5,5 киловати. Имаме моторна пумпа која служи за гаснење на шумски пожари, со извлекување на брани, реки и друго. Со јачина која е доста моќна и со јачина од 7,5, со 750 литри во минута. Имаме мотор, исто така имаме потопна пумпа која е до 7 метри длабочина. Имаме помал, исто така помал агрегат кој е со јачина од 1100 вати. Имаме добиено и дефибрилатор, кој имаме извршено исто така и обука на вработените во противпожарната единица, кој служи за во случај кога некое лице е веќе во безсознание да му се даде помош. Исто така сакам да го искористам и приликата да се заблагодарам и на Владата на Република Северна Македонија, кој преку Дирекцијата за заштита и спасување пред извесно време добивме и донација кој стои во возилото, кој е во возилото за во случај на земјотреси и други елементарни непогоди.